Ideš pred sva, bo ti kaže da mene žele, ne znaš ako me zajeba. Ideš doma, kenezi, klečiš. Tak, doma, kenezi. Ne, mislim, ne ti, ne ja sam kenezi. za mene ti kažu, ideš kenezi, doma da klečiš, ideš klečiš. Ano, ama, klečiš, ama sega, tuka se site, 12 duši si ukukjava. Stara, praba, baba, komšijata, decata, komšijata, majka, татко, сестра, брат, тели, така. Так, то е сите стоят. И клечиш, клечиш, затиша до сгора, така. Так, помисли днес на поза. Ке обясниме там по-късно за, за дечкото. Чекай, после. И ти клечиш, умисли днес на поза, клечиш, клечиш, арно, ама на майка и се моча. И ти мислиш да ги се моча, ама не е то. И она се качва, мислиш, ти тикаш. Лубаво ти е, мислиш. Не си любо, окей, все супер. И починя, си казваш там. Се качва стара. Каши. Кашо клецаш тук в лакото, е вец. Знаете си ти? Само не врата. Ти се потиш от хора си. Почина да се да ти болят. Да се пазиш. Она ти вика, е, мърте. Е, не сме ти, те ме пичка. Како ме натера да я вземам за жена? Тук ме заема. Боки. А ми каже, Боки, да не ке бара нещо. Викам, шо ке бараш, ебе го тук, ти го дам. Ебе тоа. Знаеш ли аз и ти? Цел живот, кога сакаме, кога сакаме да се кенцаме. И ти имаме тот клуб, се глупи си викаш. Сакам. Много сакам, кога сакам. И колко сакам. И без това да се тресам. Да. Како? Вземи ми за жени, ке си си едем заедно да живеем. Кай ми пръстено. Кай ми пръстено. Дай руката. Дали, сакаш ти, сакам. И аз ти сак, сак, окей. Добро, завършвам. Утре, та матуша, так, то, так, сватба, так, то, так, те, сватба, ей, а, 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 то. Вечерта, ова ти, сега, ти се вече имаш да пъде, ти весел, цела вечер весел. Ти клеца, ти клеца. Ова ти мисля, ти кажеш, леме, дете, види, ако е весело сватба, как да сватба, кой е, си, дай ги клеца. Дай ги си клеца. Идеш, брат, вечерта, дома, клеме се, ако ти смори. И сега, за тебе ти го кажу, ова ти да не се заедиш. Сина да се, влагаш вечерта, спреме тук, тук спреме, глупо, тук те мама, мембраната ти искаш, готов. Искаш, брат, та, от влага, вътре, фронта тоа, вечерни си, вечерни са фронта. Чек! Шо? Пари да броем. О, путка ти от сестра ти. Шо сестра ми не е битко? Айде броеме пари, она брои пари ти спиеш, брат, не ти е битно тебе. И она, знаеш, она е ако, брои пари, види го, види го, види го, види го, 6 души са 50 евро, пфу, пичка, нямате, не ке ме видите, вие ме на сам. Иде дай, ууу, 100 евро, брадо, ой, 100 евро, браво. От кем бойте си ти, знам, това не е, шо ти чуза. Завършва времето пари, още си по-събавяне. Ти кажеш, ай сега ти кажеш, чекай ме да спиеме ти, будала ли си, ааа, бола траца на зя си ме боли, като като щитлите от митлите. Е, запамти го това, бола траца на зя си ме, главата ме, ме. Ти се от този момент натаме, всеки ден, чеки ме болот малко, сега тук, да, че ми тя, да, тя, тя, тя. Пашка сега зимна сезона. Сега се отвори сезоната на ти се депилирам утре. Сега нека да ги стопля, че ще нека се алка. Че ти имам сега мания на влашка, да ги депилирам, нека. О, нашо! Само ръцете се стрели, нищо друго. Знаеш ли? Утре ке стрели, утре, утре, да. И се кажу, и аз от жена ми, мой термин имам. И имам закажено 25 термина, доктор кава не го дойдем. Утре, утре, се депилирам, утре и утре, утре. А ми не е питна, ме дали го мушна? Не, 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 не гледаш сега ти това тука, тука утре. Е, утре. Така да, що си глецам, си глецам, денеска глецаш, ка глецаш, брат, и не мога да се заедиш какво ме. Разбираш. Не ме разбираш. А, не, а, лика, не, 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 да, бе, то, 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 все, окей. Що ти, кажа му ти. Кажа му, не, не ми верувам, къде, бе, лажеш.
Зашо они имате товажни? Па, сака болка да осети нешто, ко боле, зашо нема коса човеку? Па и јас немам више коса. Зашо пусти убрада? Па нешто, брат. Ти си добра. Ти немаш гајде. Тебе она да не ти даје више болост и тебе ја тука. Сука путо. Осети та работа. Осети. Ме прашува Дујо, вика, Боки, како е брачен живот? Ето ти како е брачен. Ама ја не им кажувам така. Мало ме сретнуваат другари, пријатели, ваха на телевизија. Се вика, како ја бракам, супер. Много јако. Ја се заебам, заеби си ти пичка, ти е на матер. Сега што ти кажам, прва вечер брачен е дила. Прва вечер брачен е дила. Ама не се люди сега, ба ти. Тебе, ти сега се жениш, затоа тебе ти кажа. Кој друг е, с кој ефект тука има вереница да кој да? Ебе, нема правништо. Не смејат, виж се. Ама да не биде после, шо? Брачка и дила, брат. Сите викат, како ти е, шо ти е, сега ти кажам тоа. Песната од Владо Јајневски, што и дај ке поминам, е за сите женети важни. Че таа песна не е за татко му, мајка му, водно, љубовта, не. Не. Таја за сите жени. Еве ти кажам зашто. Што се дешава? Месец дена, ово се хрчењето, што ти го кажам пресно, што те прават, кога прашу за хрчењето? Тебе те прави, извини. Со хрчењето. Пред да ја зеам за жена, брат, идеме на одбор, да ја вочим три години за лето идеме на одбор, бе гласно не се слушам. Спијеме, легнуеме, плюкам. Не е тамо, не е тамо. На нос турам да видам дали диши у пичку. А на сајлент! Сајлент! Ни снус, ни ништо, сајлент! Видим пичку. Прва вечер, бројме пари, легнуеме, да спијеме, ти си се комбирал, само што си заспал, прва вечер. Прво си викаш комшијата. Пошто си останав тука 5-6 месеца, го слушаш. Чат пат го слушаш, ама то гласно не го слушаш. Како до тебе да е? Ствар ке машките е негација. Не, не е она. Ја факеш дека се дупи со колегата, не е она. Дека не ше ја факеш, влагаш унатре, у стопата, ја гледаш се дупи со колегава твој, и со најболи со кумот се дупат, така се у стопа на кумот, и гледаш, не, не е она. Чекай, они се дупат, ти влагаш, чекай, имам под левата цицка уста, има та, ова, като што е бремката, така, не, не е она. Не, не е она. Исто е ова. Не, не е она. Не бе, не ја. Искачаш од таму, влагаш у ВЕЦ-то, ти се кака. Како да не ти се кака? Скокаш цела вечер, гледеца, гледеца. Што па ти тука не? Не дали тука ти пак не скуте пичка, ама мајче. Се помируваш со фактот дека ја она. И така ти треба едно месец дена да се навикнеш дека ја она. Ти не спиеш, она е кон. Кома! Влага! А никад не хрчава. И месец ден не спиеш. Сите фази на подлечници ги поминуваш. Прво, не имаш подлечници, па имаш подлечници. Па пак немаш, па имаш, па починеш жут, бел, зелен, до лилјаков. У еден момент целиот си подлечник. Немаш фаца на подлечник. Целиот си подлечник. Месец дена не спием. Владам у кататонична ситуација, като има никој негов психолог, кататонична, знаете ли шо е? Тоа ти е као гледаш у една точка, болете патиката, го држиш да ниш, кога месец дена ваха го држиш да ниш, гледаш у една точка и не осекаш болка, бе. Ништо не осекаш. Само трепкаш и гледаш у една точка и само чекаш
Не знам, да ти се мочи, ти идеш да мочиш, ама вако идеш да мочиш. Се мрагиш. Не живееш. Вегетираш. Не спиеш. Она си иде на работа, стена, све, окей, се супер, си с клеца там, не е бил шопа, ти то гледаш, не е гледаш и едно време, защо да ви кажам се по-разна песен от тази пича от Лоли Айновски, сега ги видам. Гледаш една тачка, меняш програмите, она хърчи на седмица. Симо с обички, не бе Симо, не ги сечи, она ми там, не, шоги, кеги. Ти, брат, пуща телевизорът на МТМ. Тая телевизия не е постоянна, ти я гледаш. Не ти се живе, целият свет ти е слушан, не клецаш. Имаш само кредити и стан, и още един кредит от тебе. Защото ти ще пръди и седи и хърчи. И меняш по програмите и най-еднъж ти се пуща Владо Яновски. И ти си викаш, чекай, сакам малко да попущам на осмица. Да го слушам Владо, как го пее. И стискаш на осмица, она се пуща на 10. Уже извини, извини, само. Не знам. И ставаш ме мутен. Мутър се прави. Починя Владо Яновски да пее. И аз не го слушам, от уста почитам. Не ти е лесно на тъч. Мислиш след от цене. Тъчно. Всеко е лошо, за добро е, лажеш курво, што и да е, ке боми, не, лажеш курво, што и да е, ке боми, не. И аз тука се прашувам, кога? Кога? Кој ќе умре? Не ли отсакла ми кема да една смртта не е на разлик, така? И аз си купим гробно место. Ама сега Скопје не дава две гробни места, си купиш едно друго. Едно под друго. Значи сега не копа тупка 2 метра. Озбилно ви кажам, 4 метра. Нема место, бе, брат. Тука нема место, замисли горе кака. И сега, јас си викам, пичка на мајчина, кога? Ти ги умреш пред неја, 100%, не спиеш место, ја не спием 3 години, не спием. Стоце, ке ми утри кајде, готово, може звани на слаби, утре ми нема да дојат, нема кај да дојат, нема да дојат 100%. Сега нема да е 100%, ти нема да е 100%. А може и я нема да, ти ме папне срце се на пут за нас. Долго не спиеш, брат. И аз викам, кога ќе пройде лабо, пичко мати? Кога има закопа, 2 метра под земја? Да, ти умреш пред неја, 100%, на 35 години ќе ура, она ти на 85-90. Ке те фронт оне. И си викаш, е сега ти се наспи. И ти треба едно 5 години тренка да те фати. От замор. И почине, падяш. Надре, мой. Си викаш само да не е она. Ай, ти си майка, бе, хора за тие. Ай, ти си майка. Дали ке се жениш? Оди стури без тресуце. Нема да се жениш. И да свършиме. Полека. Моментът ми е, служение ми, види се, не може да се ради, аз това да сватив от Кавливо в опрак, много красно. Да. Али, знаеш шо? Тебе, кой живе тук заедно с девойка му слушат? Само не правим нищо, само слава, не. Некой да крене рака, шо живе заедно с девойка му служение, не ти не се ръчуваш. Там има, там има, ти е, там има. Маше ли сте жените, сте заедно? Жених.
живете. Ерген, я. Не, не, озбудно, живете заедно со жените, така, не сте разве така. Е, па кара живе, бъде, че со си срами да дай онлайн, колите не те гляд там у кежуци. Е, сега, како сте тук изкочили сами мене, тоа ми интересува. Или по протокол се на другата страна. Не сте ли вие, жена, ти че е ти? Аааа, они се сами изкочили, аааа. Они им викат, изкочи, изкочи с тобой. Дома што се държа, е кога. Е, я не можам да ти изкочам, да не се настапи 8 дома и 8 месец изгина дома. Изгина, изгина. Искачам да настапи, кај гнеш у диско, бе, другари у диско, бе, брат. Е, да, у диско, не, не, кај не имам настап. Аааа. Тоа е, е, пази се. Женска логика. Све е обратно и све е шифра, брат. Све е обратно и све е шифра. Пример, ќе почнем от най-просто да работи. Просто работи, просто работи. Видите ли, си ли, не съм го видал. Е, първ път да не видам двайца. Що правите вие там? Пиете, а? Кажи ми, колко време сте заедно? 3 години. 3 години, доста е тоа. Е, сега, кажи ми, вага сега. Не доста да гостиш тук, не съм. Не съм главен тук. Кажи ми, кога я прашаш, кога я прашаш, не издам нещо, пример. Дудо што, како си? И он, ако ти каже, ако не ти каже нищо, шо си викаш ти? Он ти каже, паче, шо плюс, добро ли? Е, си кликнал, пример, лайк на Инстаграм, негде, кашо не треба, или си фолопнал тамо, кашо не треба, и след кашо има така, има. И? Ама не го правите, само, само скролаш, не, не, не е фолдага, си я бараш на сърч, си я бараш, дай, кажа. Ама тоа ми се свиѓа, тоа ми се свиѓа, така треба, да си кажеш. Не, вади маска да не го те... Стану ли? Е, сега, кога ти ја прашаш, не гледаш дека нещо не е разположено и не кажеш, како си имаш извини? Бракица. Бракица? Е. Кога ти ја прашаш бракица? Како имаш на гадам? Бракица, много другачко обичко. Бракица ти вика, ау, строга си ти. Мене Бојан ме вика само кога е проблем. Иначе сум не. Дома сум мало. Името не може да ми го речете. Дома гости дома не може да ми го слушаш името. Како се викаш, ебе, дечко? Ема, ало, а, е. Ајде, ајде, а. Тоа е дома, јас сум дома, ја, ало. Дома сум исто, иди. Имам две имени дома, иди и дай. Тие се двете исто. Иди, купи ми, и, или иди, купи и дай, дай ми пари. Тие се двете стари. Е, сега. Бранкица. Тоа е прекрасно едно кратко име. Значи, кога ти речеш ти бранкица, више помена наставот, значи го изгледа много. Шо ти е? Ова е бранкица. Ништо. Зашто ја прашуваш, бро, шо ти е? Кога ги видиш вака пацата, само си одиш, бро. И, например, ето ти си умуваш шишан за мај, ајде. И ја гледаш пацата, ајде. Скрати ме, скрати. Шо ти? И она мене ми вика, жена, камрина. И кога бача, шо ти? Шо ми? Па не што си ревоз... Не сум! И трега да си оди. И си оди. И сега, како се викаше ти? Александър. Кога си оди бракица, твоята задача е да я запреш. Не е битно да не си крив. Она трябва да си оди. И твоята задача, Саше, Александър, е да я запреш. Те чека. И се върти. Ти си оди? Добро да одиш. Добре! Ти първа не можеш да си напред. И че си ова? И към одиш. Ти ме не ме сака! Добро, остани! Нема! Е, па сега оди си! Добро, остани! Защо не ми кажа първи от път?
plašaš nešto. Sve smo zagovorili u kofu da vam ti skače, gdje ste da pene ovo, dobro. Treba te pušiti i iskočiš. U kafana ti vidiš, u drugarite. Primjer. I se ja, da je, ne, ne, da. Obratno je uvek. I kaš, tako, samo to, na primjer, te ti skočiš u kafana, su drugarite. Ona je nervozna, što ti vidiš? Se kao ke ja plašaš, bro? Pa ja zajedno su ženim koji, ja kafana nemam vidjel, doma imam stajno spika od kafana. Ja uvek. I onda taj grobučan se manjov da gali stvari, znaš, gleda na, primjer, ne znam, na slika će vidi kući, imam pogali kući, ti prej, kući. Tako ga pravi jedan, potim, kafanče. I lukam na manjov, pogali je kafana, da drumoješ, ti je, tato, ne možeš vidi u kafana. I to je. I se, sad ga želiš u kafana, tako ga drugari pita, a pazi, drugari, nijedan ne je žena, svi te pederi, nijedan ne je žena. Ajde ve, peder, se sobrav me tu kad sme u kafana, u te bar malo nikad te nema. Ti stvarno te nema, stvarno. Sako ti postojiš prašpa. Samo te, ona ti ja tuški sjedi da me odgnadi od tijela. Preko ne nemaš ono ne java. Sjedi tu, ti si ja tuški sjedi, ti sako ti postojiš naučno fantastično prašenje. Faca te je. Ne me zamari, samo te. Idi i daj. To je, ideš na pazar i daj pari za iskačenje, toliko. Svi te ja točki sjedi, se spremam i sad ti, tuko si pred vratata, sakaš da... 9 sati. Kvakata te gleda, ti vika, ti se smeje. Štipske kvakata ne možeš da me otvoreš. I vika, ne, ja vikom. Incidentno se...